Кочанскиот планинарски клуб Осогово е овогодинешниот добитник на наградата Даре Џамбаз, која ја доделува Федерацијата на планински спортови на Македонија за особен придонес кон спортот. Признанието ПСД Осогово го заработи по овогодинешните над 40 редовни планинарски акции, како и обележување и трасирање на нови патеки на Осоговијата. Освен во Македонија, Осогово беше и еден од најактивните клубови во државата на меѓународни акции. Кочанчани годинава неколкукратно ги искачија највисоките шест врвови на Балканот, а во две еднодневни акции за по само неколку часа ги искачија четирите највисоки врвови на Олимп, како и Пиринската тројка Вихрен, Кутел 1 и Кутел 2. Во меѓувреме, Тоша Антов го искачи врвот Мон Блан во Франција, како и врвовите Гран Парадисо и Мармолада во Италија. Гоце Серафимов пак, минатиот месец го искачи највисокиот врв во Јапонија, вулканот Фуџи. Овие неверојатни подвизи на клубот од Малото Кочани го привлекоа вниманието на спортската јавност и придонесоа кон популаризација на овој спорт, што е причина за наградата. Освен најзаслужен клуб, Федерацијата додели признание и на поединци за постигнати резултати во планинарството, кои годинава им припаднаа на Иван Трпков од ПСК Димитар Илиевски Морато и Неби Хоџа од Пет Шкупи.